Снегот и ладното време не помогнаа за да се намали загаденоста на воздухот во Тетово. Мерната станица постојано покажува високо ниво на PM10 честички. Синоќа во 20 часот концентрацијата достигна речиси 300. Предпладнево пак концентрацијата се искачи на 215 микрограми на метар кубен штетни честички во воздухот. Викендот што измина, мерната станица за мерење на квалитетот на воздухот покажа дека тетовци дишеа чист воздух. Снегот и негативните температури го исчистија воздухот, но како што започнуваат работните денови по празниците, така загаденоста се враќа во Тетово. Ваквата состојба со која се соочуваат тетовци е алармантна. Деновите во годината кога имаме чист воздух сѐ повеќе се намалуваат. Здравјето е загрозено, особено на респираторниот систем. Лошо влијае и за возрасните и за децата, кои од рана возраст се под лекарства за справување на црвено грло и секрет од носот. Според податоците од извршените континуирани мерења на квалитетот на амбиенталниот воздух, концентрацијата на PM10 суспендирани честички е над дозволените граници, не само во Тетово, туку и во Кичево, Кочани, Куманово, Скопје, Битола и Кавадарци.